Доволно видовме што ДПМН е како општинска власт направи за Битола во изминатите 12 години. Има повеќе од доволно време да ги реализираат нивните проекти. Наместо тоа, од градот си направија акционерско друштво каде интересите на битолчани ги заменаа со своите лични интереси. Љубовта кон Битола се гледа пред се преку инвестирањето во младите. За жал, локалната власт на ДПМН е во заминување ниту за нив не направи ништо. Крајно лицемерно е да ветуваат реконструкција на училиштата кои тие ги оставија во енорни долгови. Нивното неодговорно и недомакинско работење доведе до тоа повеќе од 10 училишта да останат со блокирани сметки. На почетокот на 2017 година, долгот на медицинското училиште изнесуваше 20 милиони денари, на Крсте Петков Мисирков 15 милиони денари, на Таки Даскалот 11 милиони денари, на Коле Канински 11 милиони денари, на Елпида Караманди 7 милиони денари и уште многу други кои останаа со натрупани долгови, додека вкупниот долг на сите училишта изнесуваше фрапантни 107 милиони денари или во превод 1 милион и 700 илјади евра.